Викендов ваши гости се претставници на Домот на културата од Јаболка, Република Србија. На што се должи оваа посета и како се остварува соработката со нив? Ние три години по ред учествувавме на Детскиот театарски фестивал во Јаболка. Се надавам и оваа година ќе биде 1-и, 2 ноември дека ќе учествуваме. Тие ни беа гости со претстава и со претставување на поетот Драган Петковиќ пред три години. И тогаш се договоривме да воспоставиме културен мост на соработка меѓу Јаболка и Тетово. И сега во рамките на тој културен мост продолжува нашата соработка на полето на културата. Значи, не само драмските дејности, туку и литературата. Значи, воспоставивме една соработка на Домот на културата Кочо Рацин Јаболка и Драмското студио Тетово, Литературниот клуб Кирил Печиновиќ и сега се вклучи и Здружението за култура и уметност Илјо Антески Смок Тетово и Националната установа Центар за култура Илјо Антески Смок Тетово. Значи, таа соработка е и на ниво на двата центра или домови на културата Тетово и Јаболка. Утре ни доаѓаат гостите од Јаболка со детска претстава. Тоа е нивна детска драмска секција, што работи во рамките на Домот на културата Кочо Рацин, се вика Позориштанце Мали принц. Во сабота ќе биде дадена претставата во 18 часот. Инаку се работи за претстава која што заедно ја работевме пред две години, 2012 година, нашето драмско студио Тетово и Домот на културата, односно Позориштанце Мали принц од Јаболка. Ја подготвувавме во Јаболка, па учествувавме на фестивалот, детскиот театарски фестивал во Јаболка. Инаку се работи за претстава која што јас ја напишав, Двете мали самовини, значи прво ја правевме копродукцијска, минатата година ја изведовме и тука со детското драмско студио, а сега ќе имаат можност публиката во Тетово, пред се децата и возрасните секако, да ја видат оваа претстава во изведба на Позориштанце Мали принц, а и со тројца актери од драмското студио, значи осум актери се од Јаболка и тројца се од Тетово драмското студио. Претставата помина многу убаво, затоа што ние прво учествувавме со таа претстава во Панчево на општински драмски смотри, каде што го доби првото место таа претстава и право да учествува на фестивалот театарски во Јаболка. Потоа со оваа претстава имавме гостување, значи покрај тоа што два пати е дадено во Јаболка, еднаш во Панчево и во Пландиште и Глогон. Сега, значи, ќе биде прикажана и во Тетово оваа претстава, значи, доста имаше овај претстави и тука изведбата на нашето драмско студио, па ќе имаат можност театарската публика во Тетово да компарира како изгледа тоа оние што ја гледале, овај, во изведба на драмската секција при детската драмска секција при Здружението Илјо Антески Смок, си ја видат и изведбата на Позориштанце Мали принц и Драмско студио Тетово, што сега ќе имаат можност во сабота на 4 октомври во 18 часот во големата сала на Домот на културата и уште да кажам дека влезот е бесплатен. Претставата е двојазична. Актерите од Тетово ќе глумат на македонски, а актерите од Јаболка на српски јазик.